Пред се сакам да го честитам празникот 23 октомври, денот на ВМРО, односно 124 години од основањето на ВМРО. Исто да упатам благодарност до организаторите за поканата што ми упатија за денешниот ден, да го прославиме заедно, односно за иницијаторите за внатрепартиски реформи во ВМРО-ДПМНЕ и да му ја дадеме нашата поддршка, сплотени кон демократизација и модернизација на ВМРО-ДПМНЕ со кон европско ВМРО-ДПМНЕ. Тоест, да тежнееме нашата држава Република Македонија што побрзо да влезе во европското семејство, односно во Европската унија и во евроатлантските интеграции, тоест да бидеме што побрзо 30-та членка во НАТО пактот. Исто така, ние знаеме дека нашата држава, наш стратешки партнер е токму се Соединетите Американски Држави.